Откако 4 години по претставувањето на првиот концепт започнаа да кружат озборувања дека името Валхала во превод значи ветер и магла, се огласија од Астон Мартин, тврдејќи дека работите на овој супер автомобил се интензивираат. За развојот е задолжено Формула 1 одделението кое во него ќе го вложи сето свое знаење и технологии. Планиран за производство од следната година, Валхала ќе има хибриден погонски систем со 1012 коњски сили кои ќе ги испорачуваат Twin Turbo V8 агрегат и три електромотори. Два од нив се на предната оска, обезбедувајќи му погон на сите тркала, што заедно со напредната аеродинамика и имплементираните решенија од Формула 1 болидите го олеснуваат нивното кротење. Иако во моментов ниту еден прототип не е подготвен за тестирање, британците тврдат дека 90% од динамичките поставки веќе се завршени со помош на компјутерски симулации во кои учествувале и Ленс Строл и Фернандо Алонсо. Планирано е да се произведат 999 автомобили, чија цена ќе стартува од 600.000 фунти.